Представим еден господин од Струга, кој што сме го испровоцирале да направи нешто навистина убаво за својот роден град. Ја паметиш на наша иницијатива ланската година во рамките на утринската програма. Емитувавме во живо утрински програми од сите краишта на нашата преубава Македонија. Ја сакам Македонија од. Да. Посетивме, што се не посетивме, но тргнавме од Струга. И трагајќи Јована по соговорници, во секоја емисија имавме по еден таков соговорник, хроничар на градот, човек еснав, човек од чаршијата, налетавме на доктор Климе Матоски, еден од најуспешните педијатри во поранешна Југославија, стружанец стар, кој што со задоволство раскажуваше за овој преубав македонски град. И што се случува, господинот Матоски кажал што имал да каже пред нашата камера, Јована, и се отишол дома и му вика, па ја ништо не кажав за Струга. Ова заборавив да кажам, она заборавив да кажам, ова заборавив да кажам, што да правам сега? Ја изгледал емисијата, му се допаднала и рекла, а зошто ја да не напишам една книга за Струга? Се што не кажав, да кажам во таа книга. И првиот примерок од оваа книга го имам во моите раце. Доктор Климен Матоски вчера дојде во нашата телевизија, ни ја подари ова, ни се заблагодари за идејата, ни една убава посвета ни направи, а како дојде до реализација на кога доста луксузно и скапо издание. Така, тоа значи дека и ние сме го инспирирале овој инспиративен господин да го направи ова и да го остави како наследство буквално на сите наредни генерации кои што ќе сакаат да дознаат нешто повеќе за овој град. Знаеш што ме инспирираш уште повеќе? Па мене што доктор Климе Матоски вели секоја чест во Скопје го има Данило Коцевски и ги замолува сите оние кои што учествувале во нашата емисија, хроничари на своите градови, ако требали јас ќе помогнам за секој град да има по едно вакво пишено дело. И навистина тоа е за секоја пофалба. Тој е педијатар, така? Така е. Сестра на личност ќе видиш во продолжение за каков господин од Струга станува збор, а вие и ќе можете да уживате во убавините на овој прекрасен македонски град. Ајде. Видовме како е Струга денес, но како некогаш се живеело во Струга. Вие носиме приказната од хроничарот на овој град, доктор Климе Матоски, стар струженец и хроничар, не прошета низ Струшката чаршија. Морам да кажам дека Струга беше, за најново време ќе ви кажат младиве луѓе. Ова е дел од најавата на прилогот за некогашна Струга, која се емитуваше во нашиот серијал Ја сакам Македонија од. Господинот Климент Матоски беше еден од нашите соговорници и тој ни раскажуваше за животот во Струга, како некогаш градот дишал. Во денешниот прилог повторно го имаме господинот Климент како наш гостин. Тој ни врачи една книга за Струга, а мотивот за незиното пишување е навистина интересен. Евак се, за тоа сте заслужни вие. Ме поканивте во Струга, бев пријатно изненаден, кој ве упати на моја адреса јас никогаш не разбрав, меѓутоа бев воодушевен од тој серијал ваш, кој течеше од сите градови од Македонија и започнавте точно од Струга. Ми поставивте едно чудо прашање, се потрудив да одговорам колку што знаев и умеев. Меѓутоа, кога дојдов дома, почнав да си се укривувам зашто не кажав за ова. И ми дојде некаква идеја, зашто се во ова јас да не го, овие мои сеќавања да ги не преточам во напишан збор. И растеше таа моја желба. И еден ден седнав на лаптопот и почнав да пишувам. 600 страни, многу фотографии и документи ќе најдете во книгата Струга во мојата душа, прошетка низ Струга од мојата младост. Оваа книга е хронолошки приказ на една енергија која овој град ја имал, а денес за жал воопшто не е останата.
Истата господинот Матески ја има напишано за само 4 месеци. Во оваа книга опфатени се голем број теми, но комплетната поента на книгата е желба да подсетам на едно време минато во Струга. Секоја младост е убава. Значи, самото тоа кажува се и заради тоа можеби онаа Струга од мојата младост за мене е поубава од оваа, не заради тоа што навистина е поубава. Сега има прекрасни објекти, прекрасни хотели, не знам, куќи. Меѓутоа, на некој начин сакам да покажам дека тие стари, трошни, мали, никакви плитарски куќички, како да имаа повеќе душа, отколку што имаат овие сега. Сакам да покажам како течеше општественото живење во Струга, како живееја луѓето, семејствата. Тога беше Струга град на занаечии. Во таа моја рана младост се уште немаше индустрија. Да речам, индустријската револуција во Струга почнува нешто покасно, кога се изгради фабриката Стружанка, Бориски Дрич и други. Но желбата ми е ето точно таа душа на градот, душа на семејствата и со посебен акцент душата на чаршијата, занаетите, занаечиите и еснафот. Книгата на господинот Климент Матески е испечатена во 200 примероци, а за финансирање на истата не добил никаква помош ниту од општината, ниту од Министерството за култура, туку од група на луѓе кои едноставно ја сакаат Струга и сакаат да имаат пишани спомени за овој град. Целта на оваа книга господин Климент вели дека не е ниту комерцијална, ниту академска. Незината цел е да остави траги за како некогаш се живеело и делувало во овој град, но и да инспирира други хроничари од Македонија, да раскажат и напишат нешто за своите градови, за младите да има на што да се враќаат. Желба ми е. Јас целиот тој серијал на тие емисии го проследив, да речеме извонредно ми се допадна тој дел од Тетово. Ја не го паметам човекот кој што ви раскажуваше, меѓутоа и тој со толку многу емоции кажуваше за шарената џамија, за чаршијата, за дечето, за не знам, за калето во Тетово, за живеачката, и се допадна тоа. Значи, такви луѓе има во секој град. И од огромен интерес е тој живот, тоа едно време одминато, да биде на некој начин ставено на хартија и овековечено. Оти се губат. Јас, да речеме, со такво одушевување го следам Данило Коцески, кој што кажува за Скопје. Верувајте ми, јас сум студент. Јас дојдов овде во 1959 година, запишав медицински факултет. Прв пат го видов Скопје тогаш. И кога Данило раскажува за Корзото, за киното, за стариот театар во кој што сум одел многу. Значи, многу често се насолзувам кога го слушам Данило. Ето, се обидов и ја нешто слично. Не му сум дораснат, секако. Ама има низ нашава земја луѓе кои што би требало да направат нешто слично што се обидов јас. За нас како редакција и телевизија представува огромна чест што господинот Климент Матески бил мотивиран и инспириран за ова дело од нашата емисија.
но благодариме на укажаната чест и се надеваме дека тој и ние ќе ве потикнеме вас останатите да оставите некое пишано дело за некои дамнешни времиња од вашите градови, за да младите може да учат и да се сеќаваат.